Се крена некаква врева во јавноста околу мотивите за овој настан. И тука ќе си дозволам малку да бидам подиректен и поличен. Таа врева реално е комплимент и прави една голема одговорност. Оти растат очекувања и тие очекувања треба да се пресретнат. Реков, ќе бидам личен, има некои велат, се враќам во политиката вака, преку оваа невладина, преку think tank-от или можеби преку оваа граѓанска иницијатива за мобилизација. Морам да кажам дека јас сум тука цело време. Моето разбирање за политиката не се само партиите, нити се само избори. За мене политика е сето тоа што го правиме сите ние во својата област секој ден и сите ние заедно во општото секој ден. И со функција и без, и дома и надвор, секогаш сум се бавел и сум бил присутен и во политичкиот и во општествениот живот. Политиката не се само партиите. Сметам и чувствувам една голема должност да бидам дел од иницијативата која што ќе создаде една граѓанска платформа која што ќе турка кон мерит и кон професионализам, затоа што мислам дека смееме да се дрзнеме да замислиме дека кадерни луѓе можат да бидат на важни позиции и да не мора да имаат поддршка партиска. И ако некој менаџер на јавна компанија добро си ја врши работата, па зошто тогаш да го менуваме кога ќе има промена на власта? Само така ќе излеземе од овој круг вечен.